што току го завршивте вашето гласање. Да. Каков изборен ден денеска очекувате? Па изборите да поминат во една фер, демократска атмосфера, граѓаните масовно да се излезат, да си го остварат своето најдемократско право на глас. Имавте два дела кампања, споени се и председателски и парламентарни. Дали ви беше како пратеник и како член на партија потешко во овој вториот круг? Па, ништо не е тешко кога се сака да се работи. Така. Председателските и парламентарните избори се заедно, официалното образложение е за да полесно се стигне до цензусот кој што е потребен за избор на председател. Ке имаме ли председател денеска? Јас сум сигурна дека граѓаните на Република Македонија ќе излезат масовно и редно да имаме жена председателка во Република Македонија. Денеска имаме и парламентарни избори, учествуваат 17 политички партии, 5 коалиции. Ве замолувам да прогнозирате колку пратеници ќе има изборна единица 5. Па да не бидам нескромна, 11 би сакала.